Da, pobit za potkup na glasači, isto takav pritisok kroz mambljudovači, no i smrtni kazni se samo delo od njene regularnosti, koje što ne vladinata cilu denes, kak je registriraše na teren. Moj sugovornik u ovih dana i navestite je Džabir Derala. A Džabir, s ogled na sve to ono što se slučuvaše, vi imate dosta ekipi na teren, koji se posledite za beleški koje što ga imate od terenu? Prvi osnovno govorimo da govorimo do site građanki i građani koji neumorno se uglavat na telefonite na civil, a se razbira i ogromna blagodanost za hrabrost, a i čestiti za hrabrost se razbira na našite nabiduvači. To što možemo da ukažeme u ovoj moment je da ucenite i zakanite se neprečeno proložuvat u tekot na celijot den. Duri jedan od liderite na jedna politička partija mi se javi okarakterizirajući go ovaj izboren proces su zborovite haos. Jednostavno, ne možat da se najdat ljudjeto na izgledačkih spisoci. Imame nad 1000 građanke i građane koji DNSK gi registrira, pa samo nije ocenu času to pred polovina čas koji ne može da go ostvarat svoje to pravo na glas. Je jednostavno bile prethodno na izbirački spisok, no DNSK ne može da ih najdat. Odat u opštinskih izbornih komisiji, prišto zabeležuvaže neke opštinskih izbornih komisiji se nemoćni da napravat bilo što. Po nekoliko opštinskih izbornih komisiji, odnosno podračne jedinici na DIK, kažano im je, dobro, to ne je nekoja golema rabota, vaše glas ne znači ništo, to je da naredite izbori, vjerojatno toga što bude podobar izbirački od spisu. To se razbira koliko ne bi se rabotilo za fundamentalno pravo, za jedno od najvažnijih prava na čovjeka, odnosno najvažno pravo u političkih prava na građanite, mislim da je to tako vic bi možao da pominje, međutim, ne DNSK, ne u ovom momentu po Makedoniji. Понатаму ние забележуваме дека еден изнесен број, не мал, број на избирачки одбори едноставно не знаат кои им се интеренциите, не се добро обучени, или пак ако знаат, тогаш кој спроведен кој кршат изборниот закон и односно изборната процедура на друг начин, бидејќи во голем број случаи забележуваме отсутство на професионализам кај нив, а во еден известен број на случаи дури попречување на работата на набљудувачите на цивил. Во неколку случаи дури наши набљудувачи беа спречени да излезат да набљудуваат, а се разбира имаме и неколку случаи, бидејќи кои едни од го споменавте вие, во кои партиски активисти ги нападнаа вербално наши, неколку наши набљудувачи, а во кои дури во еден случај со смртна закана, а во еден случај беше попречен физички нашиот набљудувач да приде до избирачкото место. Попречувањето на гласањето исто така е нотирано во голем број случаи. Имаме тажни ситуации во кои некои луѓе дури се забележани од нашите набљудувачи како плачат. Притисоците и заканите во овој момент се обработува еден податок, една историја во која имаме и аудио запис од закани и притисоци на гласачкото, на еден гласач. Можеме да кажеме дека нерегуларностите се натпреваат буквално на сите страни, во урбани, во рурални средини, во цела Македонија, во Скопје, исто така во буквално сите населби, во сите општини се забележуваат сериозни недостатоци на изборниот процес. Апелираме до Државната изборна комисија да се обиде во преостанатите неколку часа да направи нешто за да излезе во пресрет на барем на оние граѓанки и граѓани кои не можат да се најдат на избирачкиот список, а претходно биле на него. Дури една членка од нашиот тим денес овде во пресцентар, колешка која живее на иста адреса повеќе од две децении, каде што гласа на истото избирачко место. Пред три години била на избирачкиот список, денес кај не имало избирачкиот список, во Обштинската изборна комисија тотално не може да направи било што во се. Тоа апелираме нешто да се презема. Добро, Жабри, вчера алармиравте на прекршување на предизборниот МОК. Ако може, некој кратък пример за тоа што вчера практично се случуваше, што го регистрираа вашите екипи на терен и е за крај една оценка за тоа како тече изборниот процес, барем до сега. И вчера, и денеска можеме со сосема солидна доза на сигурност да утврдиме дека изборен МОК во Република Македонија во овие два дена не постои. Едноставно изборниот МОК беше кршен на сите страни, на сите нивоа, во сите делови на земјата.
Исто така, операцијата подкуп на гласачи започна се вчера. Благодарение на појавите, односно на наблюдувањето на цивил, имаме веќе неколку случаи на престапници кои се обидуваа да подкупат гласови, гласачи и сега се во некоја одреден вид законска процедура, односно се некои луѓе се приведени поради тоа што се обидуваа да подкупуваат гласачи. Сега ти благодарам што беше мојот соговорник во издание на вести, да вашите екипи секако останува на терен, а остануваме на терен и ние да ги следиме со и да се вклучуваме во следните информативни издания. Студио.